Доколку деловните простори се најдуваат во склоп на објектот, а не ги користат услугите за тековно одржување, не треба да бидат задолжени за подмирување на трошоците за тековно и редовно одржување, додека уплатата на средствата за резервен фонд се задолжителни согласно одредбите од Законот за домување и согласно правилникот за висината на износот за посебните делови од резервниот фонд, најниската вредност на истиот, како и за видот на трошоците за кои ќе се користат средствата од резервен фонд, во зависност од староста на објектот, бројот на посебните делови во зградата и видот на материјалот од кој е изграден зградата.